Здраво на сите! Ова се мој рецепт и денес ќе правиме ќофтиња од кроми. Најпрво, да ги погледнеме состојките. За подготовка на овој рецепт користиме делиман од лабока тава со рачки. Започнете со сечкање на кромидот на тенки ленти. Ние користиме 3 средни главици кромид за овој рецепт. Изматете 2 јајца и потоа измешајте ги со кромидот и брашното и додадете ги зачините. Ние користиме еднакви количини мелен коријандер и ким. Убаво измешајте и малку зачинете. Загрејте го маслото и земете купчиња од смесата со кромид и пржете ги. Не грижете се многу за изгледот. Баджи со кромид никогаш не изгледаат убаво, но имаат прекрасен вкус. Откако убаво ќе се испржат, оставете ги да се исцедат на хартиена салфетка. За подготовка на сосот од нане и јогурт, само исечкајте го нането и измешајте го со јогуртот и шеќерот. Ова е идеална комбинација. Доколку не сте големи љубители на индиски вкусови, овој рецепт можете да го подготвите и без специфичните зачини, а да додадете само уште малку сол и бибер. Вкупниот трошок за овој рецепт е многу мал и сигурно можете да го подготвите со оние состојки кои во секое време ги имате во вашата кујна. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа, доколку ти се допаѓа овој рецепт, биди вистински пријател и сподели.